Имавме прилика да се запознаеме. Јас сум Борислав Крмов, пратеник во Собранието на Република Македонија, носител во изборна единица 3. Како многумина мои соборци, пораснав во просечна работничка фамилија. Повремениот хонорарен ангажман како градежен работник ми разви чувство на голема почит кон работниците и нивниот труд. Вредноста на социјалистичкото уредување ми беше предочена од семејството. Во тоа уредување работникот имаше пристоен живот и средено општество. Постепеното пропаѓање на Македонија, економската девастација и губењето на колективните вредности оставија длабок печат кај мене. Левица ја препознав како политичка платформа која на организиран начин овозможува реална борба за нужните промени во Македонија. Функционерите на Левица не потекнуваат од политичката и олигархиската елита. Ние не сме изродени од системот, туку се јавивме како нужна реакција на истиот. Затоа сме единствените спремни за бескомпромисна битка со криминалната елита. И се обраќам вам, граѓани на Република Македонија. За борбата да биде ефикасна, мораме да ја разбереме нашата улога и нашата вредност во општеството. Народот, работниците се есенцијалниот дел на едно општество, а не парите и капиталот. Времето за решителна борба пристигна. Застанете до нас. Заедно да го вратиме она што неправедно беше одземено, а му припаѓа на македонскиот народ. Само со заедничка борба можеме да успееме. Неподмитливите во Собранието. Нема влада без Левица. Заокружи број 5.